После името и договорот со Бугарија, веројатно судството и битката против корупцијата е најдобриот стимулатор за политичка пресметка. Во досегашната кампања нема видлив концепт како да се реформира целокупниот правосуден систем. Истовремено со македонските се одржа и хрватските избори. Груевски избега од државата и Санадер најпрвин се засолни во Австрија. Но во Загреб беше изведен пред лицето на правдата. Доби затворска казна. Екс-премиерот и лидер на владеачката ХДС. Во тек на изборната кампања, председателот го обвини хрватскиот премиер и неговата влада за корумпирана банда. Паралели, искуства и дилеми. Во нејните минути ќе следите разговор со Андреј Божиновски, професор, асистент, доктор по кривично право на Загребскиот универзитет. Добар ден за Андреј Божиновски, асистент докторант на Правниот факултет во Загреб. Професор Божиновски, денове можев да прочитам дека Хрватска е на дното од ЕУ само пред Бугарија. Каков е рейтингот на хрватското судство, имајќи во предвид дека речиси во идентичен период со Македонија почна процесот на интеграција кон Европската унија и кон НАТО? Прво, благодарам до вас на поканата. Секупот ми е чест да бидам гостин во вашата емисија, имајќи предвид историјата како одевме и до ден денес. И мислам дека навистина имате одлични теми, одлични обштествени теми кои баш жижата ја фаќаат и треба да се дискутира, треба дискурс. Во однос на вашето прашање, во однос на правосудството, хрватското правосудство сакако ужива поголема добро од македонското правосудство, согласно извештаите на Ipsos и на Eurojust, кои се практично објавени. И секако не е совршено таму и се соочуваат со проблеми, воопшто при еволуција на работата на судите. Меѓутоа, во некои аспекти и во некои правни решенија се скоро идентични со македонското судство. Што се несува во однос на истите болести кои двете правосудства ги имат, тоа е исто. Например, ефикасноста на казнените прогони, ефикасноста на решавањето на предмети, дигитализацијата, се уште проблеми кои остануваат да практично да се адресират, како така да кажам. Меѓутоа, според последните извештаи на Европската унија, Rule of Law репортите за Хрватска, кои беа хрватското правосудство е со добра оценка. Меѓутоа, имам негативни оценки во однос на дигитализацијата на постапките, тоа што се бараше од последните извештаи на ЦЕПЕШ, има недостатоци со платите, финансиската независност на судите. Знаете дека имаше два штрајка на судите во Хрватска, кои практично штрајкува за подобрување на условите во кои работат и секако подобрување на квалитетот, на подобрување на условите и платата. Колку во Хрватска траат долго судските процеси? Денове за своја правда, по една декада се избори еден од најголемите балкански тајкуни Ивица Тодорич, основач на Агрокор. Дали е тоа победа на правдата или на судски клиентелизам? Искрено да ви кажам, не сум толку запознат со тој случај. Тој случај се децени се водеше постапка против тоа. Знам дека тој случај ги донесе во прашање државните ингеренции во однос на собствеността на Агрокор, кога дојде со Тодорич. Работата се донесе посебен закон кој гарантира државно учество во самата фирма Агрокор, Lex Agrokor, баш се вика во Хрватска. Меѓутоа, беше процес кој имаше, мислам, се водеше доста долго. Тој не е репер за другите постапки во Република Хрватска да се види. Мислам, тој сепак беше малку посложен предмет кој се водеше со различни вештачења, па контравештачења, па посебен закон. Предметот резултира со донесување на посебен закон. Тоа е само по себе тешко. Меѓутоа, во просек, според извештаите на Европската унија Rule of Law Report, како што напоменав, значи, тие ефикасноста на постапките треба да биде зголемена. Во Хрватска, така што во просек постапка се води 2 години. Тоа во однос на казнена постапка со сите нишани, буквално по ЗКП, обично година и пол е за граѓански дела, прекршоци се година дена. Едни го критикуваат, други го посакуваат и дури во изборните програми на партиите.
се промовира идејата за витинг во македонското правосудство. Дали прочистувањето на судските корумпирани ешалони може да даде резултати преку овој процес на ветинг, за кој вие имате одреден сомнеш дека тоа е вистинското решение за целосна департизација и ефикасност на правосудниот систем? Имаше една интересна работилница, една експертка која кажа дека граѓаните нема никој пар да прифатат нешто што не го разбираат. Тоа е исто и ветингот. Значи, користиме зборови ветинг. Што значи ветинг? Што значи ветинг? Тоа е амерички збор, тоа е англиски збор, кој значи проверка, евалуација. Тоест, на македонски би се правело вонрена евалуација. На хрватски го преведа као баш вонрено, али мора да биде вонрено за да го назначи карактерот на меркада. Јас искрено ветинг, тоа што се промовира во јавности и од страна на политичките партии, не е доволно разјаснета информација. Никој не кажуваш кој ќе се опфати, дали е тоа исто како лустрација, дали колку видови ветинг има, колку треба постапка, кој се колку кои држави се сочуваат моментално. Со заедно со институтот на сили претходната година јас водев работна група од 33 суди од источна и југоисточна Европа да изготвиме посебен прирачник за ветинг. Тоа е жива материја и успеавме некако да ја омегиме со прирачник да кој претпоставен кој доколку се следи претпоставува дека постапката ќе биде изведена процедурално коректно. Професор Божиновски, ако решението не е ветинг за македонскиот правосуден систем, каков концепт е необходен за во најмала рака да се врати довербата во македонскиот правосуден систем? За кого? За правосуден систем за кој подолг период добиваме негативни оценки? Кога ќе дојде до ова? Јас сматрам дека од сите видови на ветинг, пред ветинг, би бил најсоодветен. Зошто? Пред ветинг, како што напоменав, е чистење само на корумпирани актери на судскиот совет и советот на јавни обвинители. И идејата на пред ветинг е кога тие ќе ги елиминираме коруптивните актери од тие тела, тие сами ќе си ги бркат уставните надлежности по уставот кој им припаѓа и сами ќе го прочистат цело правосудство преку евалуација, преку друго. Тоа е добро бидејќи не бара уставни измени. Значи, може само ветинг на кандидатите за тие членови да се прави, да длабока проверка. Веќе имаме етаблирани стандарди во Молдавија од предветинг комисијата, која имаше исклучителни резултати. Како да се ослободи судството? Дали делителите на правдата можат да одолеат на притисоците? По мене можат. Видете, во Македонија имаше толку проекти, многу проекти, дали од финансиране од страна на УСАИД, Американската амбасада. Се сеќавам, знам, проекти финансиране од страна на Холандската амбасада за зајакнување капацитети на судскиот совет и проект моментален, капитален проект од Европската унија кој се спроведува во Македонија за зајакнување исто така на капацитет на судскиот совет. Баш тоа. Да зголемување на независноста на тие тела, зголемување на независноста на судиите. Во Македонија прво треба да се направи, ако веќе одиме на тие чинители, не можеме да одиме со предпоставка и неповерење према една власт. Што е со другите гранки на власта? Извршната власт, законодавната власт, таму не треба ветинг. Кој ги прави тие притисоци? Логично прашање. А друга страна, кога ќе дојди кај правосудството, јас мислам дека со зголемување на ингеренциите и проактивноста на антикорупцијска комисија и бркање на вистинската работа од страна на судски совет и совет на јавни обвинители, тие малку негативни чинители што се во правосудството и кај јавните обвинители и кај судите, мислам дека така би се исчистиле. А инаку ние можеме да проблем кај нас е тоа што и во регионот се печали на грбот на правосудството многу политички поени. На некој им одговарат тоа, меѓутоа имајќи предвид дека многу проекти се спроведени, судите не се наивни, мислам тие проекти ги зајакне и вештините и капацитетите и сите работи.
и многу пари се потрошени за нивна обука на суди, на обвинители, така што не сум сигурен баш и кој ги има тие податоци, од каде се црпат тие бројки, да речам, и тие статистики. Дали сега ни требаше тој процес на измени на кривичниот законник со намалување на затворските казни, кога претходно се најуваше дека секој ќе одговара за сторено кривично дело? Видете, ако веќе зборуваме за намалување на рокот на застареност и на затворските казни, јас би рекол дека овде повеќе се работи за политички прагматизам отколку што се работи за правда или што и да. Меѓутоа, има една интересен пример за овие сите работи, тоа што со фемицид беше исто така, например, рокот за застареност на фемицид беше укинат. Тоа е добра ствар на тоа родово базирано насилство кое се прави. Меѓутоа, во однос на другите кривични дела, јас би рекол дека повеќе се работи за политички прагматизам, отколку за ефикасно гонење на кривичниот прогон. А за кога се работи за политички прагматизам, не би можел да коментирам, бидејќи ги немам сите факти. Забележувам кај вас дека инсистирате или ја форсирате тезата за поголема вклученост и улога на судскиот совет и на советот на јавните обвинители. Но како во ситуација кога имавме сериозни забелешки во делот на работата на судскиот совет? Една од причините беше и испраќањето на Европска мисија за оценка на работата на судскиот совет. Изборот на суди и обвинители преку Академијата на суди. Да, видете, нормално дека ја акцентирам улогата на овие саморегулаторни тела членски. Нивната улога, уставна улога, тие да бидат гарантори, заштитници на независноста на судите. Тие да бидат оние кои ќе ги исклучат негативните, т.е. коруптивните актери од правосудството. А не да бидат толку независни, што ништо нема да зависи од нив. Ме разбирате? Нивна улога, која ќе има дисциплинска постапка, оценка, евалуација на работата, тоа тие го прават. Тие ги исклучуваат тие суди или тие ги детектираат тие грешки. Како ќе го направат тоа? Дали ќе имат проактивна или реактивна улога? Тоа зависи од самиот состав на судскиот совет. И по мене, да, има проект, имаше и негативни реакции и цело фијаско што се случи со членовите на судскиот совет, со овие председателки. Меѓутоа, пак ќе кажам, се зависи какви членови имате таму. Со ветинг, со предветинг на нивните членови, тој проблем би се решил. Тој проблем би се решил со предветинг. Како што се направи по стилот на Молдавија. И тој не е долг процес, не бара уставни измени и се под ветинг, под скрининг одат само кандидатите за тие функции. Не моменталните членови. Всеки им истечи мандатот, новите кандидати, се формира посебна комисија за предветинг. И таа комисија буквално оди 10 години чачка долу од финансиски извештај, финансиски интегритет, безбедносен интегритет, стручност на членовите, ги чешла сите, само за да се доведи до практично до теза да луѓе кои ги заслужуваат тие функции да одат горе. Јас по мене мислам само така би се решил со предветинг. Дали преку проверка на имотната состојба кај судиите може да се долови колку од нив и на каков начин биле подмитливи, свесно, веројатно ги држале предметите за тие да застарат? Да видете, Чомовски, во Америка постои merit систем, значи honor system, упрости, извинете. Honor system, тоа е чесниот систем. Значи се во вид на чесност. Меѓутоа, доколку са државата го фати некој функционер, нарочито од правосудните органи со нелегитимни, незаконски постапки, го казнува строго. Во Америка имавме случај кај што обвинители и суди кои не пријавиле имот, кои не пријавиле додатен приход, например, Джорди против Флорида, тоа е познат случај, каде што тие беа казнети со 25-30 години затвор само ради тоа што како функционери, представници на третата власт не платиле имот и не го испоштувале тој honor system.
Така што да се вратам на прашањето во Европа, т.е. континенталниот правен систем, се зависи од честноста. Ние одиме со онар систем. Меѓутоа, проблемот ние го правиме што пријавуваме имот и проверка на имот само кога ќе се стане судија. Тоа треба да се или јавен обвинител, кога ќе се влезе веќе во браншата. Тоа треба да се прави постепено, тоа треба да се прави периодично и ме разбирате. Значи, треба проактивна улога на антикорупцијска комисија, да не биде реактивна. По мене. И второ, секако овде се сите тие детални процедури општо како се прави. Зато постат етички тела, тела на судска етика, тела на обвинителска етика, кај што тие информации можат да се добијат. Меѓутоа, најбитен е честниот систем, honor system, буквално што го кажат американци. Како да се стави крај на оваа политика на неказнивост и каква клучна реформа треба да иде прва на идната влада, кој да ја формира? Видете, проблем со неказнивоста е голем. Не е то одлика само на Северна Македонија или кај нас. Секад имаме неказнивост. Во Хрватска имате неказнивост, ме разбирате. И во земји, во други земји на Европската унија. То проблем е. Нарочито кога ќе дојди во случај со висока корупција или каде шо лица од политиката се инволвирани. Меѓутоа, како да се стави крај на тоа, јас би рекол дека кај нас, практично во Северна Македонија, тоа може да се направи само со моментално, прво, детална состојба на работите, како што се анализа на состојбата во судството, степенот на корупција, степенот на решеност на предмети, ефикасност на предмети, евалуација на работата на судите и јавните обвинители. Прво, со една сеопфатна анализа да видиме кај сме. Тоа е прва ствар. Втора ствар е, доколку сака да се реши проблемот во правосудството, да се направи предветинг на саморегулаторните тела кои одговарат за работата на судите и јавните обвинители, без притоа да се прави ветинг на целото правосудство. На кандидатите за овие две тела за кои зборувам, со нивен предветинг, би овозможили тие тела да бидат независни, да се бркат својата уставна функција и да ги исчистат коруптивните актери од правосудството. Само така може да се оди напред. Благодарам за гостувањето во емисијата. Секој пат ми е чест кај вас. Андреј Божиновски, асистент докторант на Загребскиот правен факултет.